И првата недела успешно завршена покрај некои препреки, но не успеа тие препреки да ме запрат и тука сум сега. Првата недела беше целта да одредам колку калории ми требаат за maintenance и го пронев тој број и за мене беше многу лесно, затоа што го правам ова скоро секој ден. И отприлика знам колку калории ми требаат за да ја одржувам телесната тежина. Така да, дневно ми беа потребни 2700 калории. Прва работа, приоритет беше протеин. Значи на секое кило минимум јадев 2,2 грама протеин. Тука ми е ова листата со јадење. Не е тука. Нема врска. Протеин, спиењето беше добро. Океј, спиев цела недела. Тоа е многу важен фактор. Со храната бев супер. Друга работа, движењето. На работа се движам, многу одам. И секој ден од прилика 10.000 до 15.000 чекори правам. Така да кардио не ми треба и нема да потребувам никако кардио. Првите 2-3 недели сигурно. Но тоа ќе биде оружје за покасно во оваа фаза. Така да ќе се фокусирам само на тренинг. Ова недела 4 пати направив тренинг со тежини. Ќе продолжам истиот тренинг 4 пати и другата недела. Со точак возев неколку пати, не ни рачунам колку правам кардио. И тоа е тоа. Тие се основните работи што ќе донесат резултат. И приоритирам исто така храна и многу помалку благи работи и солени работи. Во петокот се напив 2-3 чаши вино исто така. Океј. Не ни пијам, немам ни желба да пијам, ама така испадна и се опуштив малку, а исто така и малку настинав во петокот баш. Се почувствував, но не залежав дома, така да бев и на тренинг. Доколку немаш температура и се осеќаш океј, тоаш можеш да тренираш, но ако имаш температура, тоаш остани дома, немој да преземаш такви ризици. Тоа е тоа. Сега за наредната недела, недела број 2, почнувам со дефицитот. Од прилика 2300 калории. Ќе јадам, ќе рачунам све што јадам, колку јадам, исто протеинот. Протеинот е број 1, многу важна работа. Протеинот го зборат сите. Што прави протеинот? Протеинот прави да се чувствуваме сити и на организмот му треба подолго време да го преработи протеинот. И употребува околу 30% од протеинот внесен во телото, 30% употребува како енергија за да ја стопи храната. Така да тоа е предноста со протеинот. Суплементи, користам само креатин и протеин. Креатин земам 5 грама, доволно е. Има нови истражувања, кажуваат по 12-15 грама, глупости. Не сум некој бодибилдер, ова го правам само едноставно да ме биде поквалитетен животот.
Целта не ми е да одам на такмичење или нешто друго, целта ми е да бидам продуктивен и да имам квалитетен живот. Така да тоа е тоа, останете, пратете и понатаму, следни видеа, ќе објавам од втората најава исто така видео. Од првата најава исто така заборавив да нагласам дека тешко ми беше да прекинам да јадам. Значи, јадев по 4 оброци, 5 дневно, но навикнат бев да јадам и да се наполнам и не ќе да прекинам, да прекини јадењето, али тоа е тоа. Ако нешто сакаме, тогаш можеме да се прашаме дали ова што ќе го направам сега ќе ме однеси поблиску до мојата цел или ќе ме однеси на другата страна. Така да можеме да го употребиме мозокот и да се прашаме ова едноставно прашање. Значи, дали ова акција ќе ме однеси поблиску до мојата цел или ќе ме однеси во спротивна насока. Многу едноставно, но моќно прашање. Океј, бидете поздравени и се слушаме повторно. Чао, чао.